Вардар го донесе Чупиќ. Добро. Иван Чупиќ. Добро. До вчера ракометар за прв тренер. На официјалната пресконференција ракометниот великан Михајло Михајловски даде изјава дека го сака, почитува и цени Стојанче Стоилов, меѓутоа смета дека не е подготвен за тренер. Таа приказна не е завршена во Вардар. Меѓутоа, еве, едно твое видување. Може ли? Воопшто не се сложувам со господинот Михајло Михајловски. А ако тоа е интересно да го чуеме. Твоето А од каде па спремен Чупиќ? Така. Или од каде Душебаев спремен, за талант Душебаев? Од играч станува тренер. Или го имаме нештото, или го немаме нештото. Што треба? Треба да се спрема 2, 3, 5 години, зашо? Нема потреба, мислам, и изјавата за мене не држи место. Значи, можеше некое друго извинување да побара господин Михајловски, али не ова. Сметаш дека Стоилов може да го преземе кормилото на Вардар? Зашто да не може? Значи, тој беше кариката на тој Вардар кој освојуваше. Тој беше главниот фактор. Значи, среде екипата, на теренот, исто надвор од теренот. Икона. Икона.